Американците, но и европејците веќе ја плаќаат цената на војната во Иран на пумпите со повисоки сметки за нафта. Европската унија ги предупредува граѓаните дека следува подолга енергетска и економска криза. Светските пазари се тресат по секој твит на Трамп. Целата планета е на прагот на нов ценовен шок. Секоја криза е слична, но сепак различна од претходните. Што научивме од финансиската во 2008 и од енергетската во 2022? Каде во оваа опасна бура е Македонија? Да си кажеме ново издание денеска со професорката по меѓународни финансии на Економскиот факултет при Универзитетот Гоце Делчев во Штип, Весна Георгиева Свртинов. Професорке, добре дојдовте во студиото на Телма. Добре, најдов, благодарам на поканата. Дали светот е веќе во класична економска криза или се уште сме во фаза само на геополитички шок кој може да прерасне во сериозна криза ако војната потрае? Значи секако дека станува збор за геополитички шок, меѓутоа сепак не само воени напади, судари помеѓу држави, секако дека најголемата цена се човечките животи, меѓутоа има и економски последици кои што ние сите веќе ги чувствуваме. Најпрво ќе го спомнам главниот канал енергијата. Значи, енергијата како главен инпут во речиси секој сектор од производство, транспорт до храна, услуги, влијае буквално на секој сектор во економијата и затоа овој ефект не може да остане само изолиран на енергетиката, туку се пренесува и низ целата економија. Исто така е многу битно да знаеме од каде потекнува овој шок. Овој шок не потекнува од страната на побарувачката, а туку од страната на понудата. Значи не станува збор за поголема побарувачка, туку станува збор за недостиг на енергенси. Веројатно сакавте тука да направите разлика од онаа криза по пандемијата, односно во пандемијата, бидејќи тогаш се зголеми нагло побарувачката. На страната на побарувачката, сега е повеќе на страната на понудата. И да нема реален недостаток на енергенси, самиот страф и неизвестност дека ќе има недостаток, нормално дека притиска врз цените. Кога има помала побарувачка, а кога цената, тоест побарувачката кога е иста, помала е понудата, нормално дека цената расте. Има ли економски индикатори според кои може да се измери дали светот влегува во нов ценовен шок, ако војната трае уште 1 месец, уште 2 месеци или колку долго ќе трае, па да се пресмета тоа во ефектот на кризата што ќе се одрази во светот? Откако е почната војната, колку веќе ова е 5-та недела или како доаѓа, се прават различни сценарии и јас во едно моје гостување исто така зборував за некои различни сценарија, така што главните фактори кои што влијаат врз ова се секако должината на кризата, колку ќе биде силна и колку ќе се прелее врз економијата. Во она најблаго сценарио, што веќе мислам дека и не сме тука, доколку трае кратко време, ќе се одрази само врз цената на енергенсите, а нема да се прелее врз останатите цени во економијата. Меѓутоа, во второто сценарио, кога трае подолго време и е посилен шокот, веќе цената на енергенсите се прелева и врз останатите цени во економијата и веќе почнува да се зголемуваат цените, а да доаѓа до пат на економскиот раст, но се уште нема стагнација. Како во математика се калкулира факторот време? Значи, за колку време зборуваме? Веќе јас, според мене, сметам дека ние веќе не сме во првото сценарио, кога зборуваме за краток временски период, и дека првото сценарио е најмалку возможно, затоа што сме некаде измеѓу прво и второ сценарио. Значи дека веќе цената не е задржана повисоката цена само на енергенсите, туку веќе се прелева и врз останатите цени кои што веќе ние почнавме да ги чувствуваме, а и со веќе пат на економскиот раст, пак е нас видовме пат на индустријското производство. Сега, третото веќе сценарио е кога трае, значи, уште подолго време доколку трае и да се случи еден како така наречен втор круг на инфлација. Што значи тоа? Првиот круг е кога кога доаѓа до пораст на трошоците на компаниите за производство, транспорт и така натака, и тие тоа го вкалкулираат во повисоките продажни цени. Меѓутоа, како цените растат, така нормално дека работниците бараат повисоки плати, бидејќи имаат повисоки трошоци на живот. И како се зголемуваат платите, компаниите се соочуваат со нови трошоци, кои што повторно ги прелеваат врз повисоките врз цените и така доаѓа до едно самоисполнување, односно втор круг на инфлација. Постојат некои
Добро, тука ќе ве прекина малку, објаснувајќи ги овие сценарија. Кажувате веќе за економски последици кои светот ги чувствува најмногу преку поскапените енергенси. Меѓутоа, кога станува збор за ваков геополитички шок, од ваква природа, значи воена криза и ескалација, дали главниот удар врз економијата доаѓа преку нафтата, транспортот, осигурувањето, бидејќи само 5 недели станува збор за воен конфликт што трае 5 недели, или преку психологијата врз пазарите? Каде е првиот удар? Двете работи, јас можам да ги кажам. И преку значи, енергенсите и останатите канали, ако ми дозволите, после ќе ги набројам и другите канали, меѓутоа и преку психологијата. Јас ќе се навратам на периодот на пандемијата. Кога беше пандемијата, тогаш се плашевме од недостиг на производи. Не од повисоки цени на производите, туку од недостаток на производи. Па бевме сведоци како имаше, ајде да кажам, и панични купувања, како се празнеа рафтови, а при тоа немаше реален недостаток на поголем дел од производите, можеби некои медицински производи, како што се маски, гелови и така натака. Но и тоа само во првиот бран беше така. Во првиот бран, така што психолошкиот ефект премногу влијае. Значи, самите инфлаторни очекувања, доколку ние очекуваме инфлација, значи да настане, почнуваме сите така да се однесуваме. Значи, самите купувачи, ние, како граѓани, да купуваме повеќе. Компаниите да почнат да ги зголемуваат продажните цени. Затоа што самите инфлаторни очекувања всушност многу значат, затоа што ја подкреваат самата инфлација. Сега е обратен случајот, сега не зборуваме за недостиг на понуда, туку за зголемен, односно за недостиг на, сега зборуваме за ограничена понуда. Така. Каква е разликата меѓу двете инфлации? И која може да биде поопасна? Има голема разлика. Значи, еве ќе се вратам прво малку наназад во периодот на пандемијата. Што се случуваше за да направам таа компарација? Во тој период економиите беа затворени, ние бевме повеќе работевме и од дома, помала беше на почетокот потрошувачката, доаѓаше до пад на бруто домашниот производ и автоматски на тоа некои економии влегоа во рецесија. За да се заживее, да кажам, економијата, се водеше експанзивна монетарна политика со намалување на каматните стапки. Дополнително имаше помош многу од фискалната политика. Сега, како заврши пандемијата, така се зголеми потрошувачката, сите повеќе купувавме, трошевме, патувавме, каматните стапки беа ниски, кредитите беа ефтини. И значи првиот импулс на таа инфлација беше од зголемена побарувачка. Тоа е значи разликата. Сега и понудата не можеше да следи побарувачката, затоа што имаше прекин во синџири на снабдување, затоа што некои фабрики се уште беа затворени, така натака. Потоа за кратко време се случи војната во Украина. Тука веќе сме нешто слично како денес, што ни се случува, недостиг на енергенси и повисоки цени. Меѓутоа, ако ја анализираме таа инфлација, таа беше некој вид намешана инфлација. Значи, и на страна на побарувачка, главно беше прво тој шок, потоа и на страна на понуда. Која е поопасна инфлација? Сега станува збор само за инфлација која што е поттикната од страна на понудата. И сега што е разликата и која е поопасна? Кога станува збор за инфлација поттикната од страна на побарувачка, со повисоки каматни стапки може да се намали побарувачката. Меѓутоа, со повисоки каматни стапки не може да се произведе повеќе енергенси. Тоа е прва работа. Другата работа е тоа што кога се зголемува, кога е на страната на побарувачката, имаме раст на цените, меѓутоа има изголемена побарувачка, автоматски на тоа има и поголемо производство од страна на компаниите и нема стагнација. А кога станува збор веќе за инфлација поттикната само од страната на понудата, во тој случај има раст на цените, меѓутоа нема доволно побарувачка, компаниите имаат повисоки трошоци, помалку произведуваат и тука веќе може да дојде до стагнација или пак она од што највеќе сега стравуваме, стагфлација. Значи опасноста од стагфлација е сега поголема. Да, поголема. Слаб раст, високи цени. И на крајот следствено повисока стапка на невработеност. Добро, очите се вперени во најсилната економија во светот, Соединетите Американски држави, многумина предупредуваат поради високиот јавен долг и ова што сега се случува, американците веќе тоа го чувствуваат со цена од преку $4 за барел нафта на бензинските пумпи таму. Пазарите се во постојан пат,
многу чувствителни, а многу американци знаеме дека живеат од хартија од вредност, дека имаат купено акции и на некој начин се инвеститори. И многумина ја споредуваат овој период сега со периодот пред 2008, односно пред таа голема финансиска криза што почна со Lehman Brothers и останатите банки и го погоди значително целиот свет потоа. Сега од друга страна зборуваме за ограничена понуда и производство на нафта поради ормускиот теснеци, тоа што доаѓа од таму. Дали оваа криза сега е послична и сме поблиску како планета до финансиска криза налик на онаа од 2008 или на она нафтена криза од 70-тите години на минатиот век, кога било нешто слично како сега, кога станува збор за паралела? Бидејќи спомнавте нели Америка, јас прво ќе кажам дека американската економија е една од најсилните економии во светот. Меѓутоа, постојат некои слабости кои што доколку се случи некој шок, може да излезат на површина. И така ќе го споредам со кризата од 2008, со глобалната финансиска криза од 2008 година. Тука прво, како што кажавте, е високиот јавен долг. Значи, сад години наназад повеќе троши од колку што има приходи. 140% од бруто домашниот производ. Така, некако. Значи, троши за образование, за одбрана, пензии. Многу се задолжи 2008 кризата кога беше пандемијата. Периодот кога беа ниски каматните стапки, а сега се повисоки. Меѓутоа, да не навлегуваме во причините зошто се случи тој јавен долг, битно дека сад имаат висок јавен долг и во ситуација ако треба поддршка на економијата, веќе тука се многу поограничени. Втор момент кој што ќе го истакнам е кредитниот пазар. Паралелно со традиционалниот, со класичниот банкарски систем, функционира еден така наречен приватен кредитен сектор, кој што се состои од инвестициони фондови и институции и датира некаде од 2008 година, од кога беше глобалната финансиска криза. И тој повеќе дава кредити на помалку ризични клиенти. И сега не е толку регулиран од страната на федералниот систем на девизни резерви како класичниот банкарски сектор, што значи дека тие немаат толку обврска да издвојуваат резерви, меѓутоа од друга страна пак нема да биде заштитен и да има можност за ликвидност доколку настане проблем. Тој повеќе се базира на довербата на инвеститорите. Иако се случи ситуација да инвеститорите немаат доверба, ги повлечат средствата, веќе тука може да настане проблем што ќе наликува на она во 2008 година. Колку сме близко до тоа сценарио? 2008 година кризата повторно има сличности со сегашнава ситуација во Америка, бидејќи тогаш, како и сега, постоја некои слабости кои што кога се случи кризата излегоа на површина. И тогаш банките, затоа го спомнав овој сектор кој што постои паралелно со традиционалниот банкарски сектор, и тогаш банките дава кредити за купување на недвижности, меѓутоа со многу ниски каматни стапки, сметајќи дека цената на недвижностите понатаму ќе расте. Меѓутоа, како што се зголемуваше побарувачката на кредити, така и се купуваа недвижности, така малку се зголеми инфлацијата, па федералниот систем на девизни резерви мораше да ги зголеми каматните стапки. А бидејќи тие кредити беа дадени со варијабилни каматни стапки, автоматски оние заемобаратели се најдоа во проблем да ги отплаќаат тие кредити и се намали побарувачката за кредити, а потоа цената на недвижностите се намали. И дојде до ситуација да не може да си ги отплаќаат своите кредити кон банките. Банките не може ниту да го наплатат својот долг преку продажба на оној колатерал, да кажеме. И пресвртот беше кога пропадна, како што кажавте, Lehman Brothers, една голема финансиска институција, и тогаш се види дека проблемот не е само во институцијата, туку е подлабоко во системот. Дали сега сценариото е дотолку поопасно поради комбинација од неколку фактори? Значи, на ова што го зборувате сега, ако американскиот јавен долг останува се уште висок, односно е над 135% од бруто домашниот производ, имаме геополитички шок, имаме поскапа енергија, имаме можност за задржување на инфлацијата и ограничена можност за делување на федералните државни резерви, односно
на државните резерви да ги намалат каматните стапки. Дали ситуацијата е покомпликувана од ситуацијата во 2008, бидејќи тогаш немавме геополитички шок, немавме поскапа енергија? Значи сега има значи има сега повеќе некои фактори кои што наведуваат на ситуација блиска до таа. Не би можел сега од никој да прогнозира дали повторно ќе дојде до глобална финансиска криза како што беше 2008 година, но сепак како и тогаш постојат слабости, како што го кажавме, јавниот долг, тој кредитен систем кој што функционира паралелно, берзите исто така се малце преценети, односно цените на некои акции се повисоки од реалната профитабилност на компаниите, така што ако дојде до ситуација, берзите многу реагираат на дневни вести, инвеститорите да ги повлечат средствата, тука може да дојде до нагол пат на средствата, дополнително се тарифите кои што ги поставија кон Кина и кон другите трговски партнери, инфлацијата која што веќе ја помина, така што и тогаш, како и сега, постојат некои внатрешни слабости кои што доколку се случи шок, може да дојдат на површина. Велите тешко е да се претпостави во која насока ќе одат работите, меѓутоа на почетокот рековте една од најсилните економии, односно водечката, најсилната економија во светот се уште, но рековте со структурни слабости. Генерално ветувањата на Трамп беа дека ќе направи Америка повторно голема и сега вели Америка е во бум. Меѓутоа, американските граѓани тоа реално не може, веројатно не го чувствуваат, а и анкетите што ги прави Reuters и други куќи таму велат дека американците не се позадоволни од начинот, од стандардот на кој живеат денес, отколку од пред враќањето на Трамп во Белата куќа. И ова што го зборувавте како структурни слабости на американската економија и други економски параметри и индикатори, да го пресликаме во реалноста. Како живее денеска обичниот просечен американец кога оди на бензинска пумпа, кога плаќа камата за хипотека, реално кога се соочува со трошоците за живот, дали се чувствува тоа доближување до златното доба кое го ветуваше Трамп, или американецот живее потешко денес? Па вака сега, во моментот ние дневно во овој период слушавме различни изјави од председателот дека војната прво ќе заврши за 2-3 недели, па потоа за 48 часа ако не се дека може да има некој повторен удар. Меѓутоа и покрај тоа што Америка е сама производител на енергенси, секако дека глобалната цена на нафтата се одредува на светските пазари, така што и американските граѓани го чувствуваат овој притисок од повисоките цени на нафтата и нормално поради тоа се зголемува незадоволството. Сега, со оглед на тоа што нели одат и локални избори, можеби нешто тоа ќе влијае да ситуацијата оди во некоја си насока различна од она доколку би немало избори. Меѓутоа, можеби тоа политиколог подобро би одговорил како психологијата, бидејќи самите граѓани кои што се незадоволни, тие се нели гласачко тело. Јас ќе кажам само после изјавата на председателот дека за 2-3 недели ќе заврши, тоа беше пред колку време кризата, а од економски аспект како реагира пазарите. Веднаш дојде до пат на цената на Брент, кој што е главен репер на цената на нафтата. И веднаш дојде до раздвижување и до пораст на некои индекси како S&P 500 на самата берза. Добро, кога Америка се тресе, Европа никогаш не останува изолирана и тоа не е само поради таа глобална поврзаност, односно таа западна цивилизација и тие врски, туку прашањето било кои се најсилните канали, дали тоа станува збор повторно за светските берзи на кои е одредена цената на нафтата, како американскиот и геополитичкиот шок се прелева во Европа, како стасува или дали самата Европа е ранлива поради недостигот на енергија? Вака. Доколку ситуацијата нели се продлабочи во САД, нормално има влијание и Европа преку различни канали. Прво ќе ги спомнам каматните стапки и кредитите, кои што доколку останат повисоки во САД, а тоа е поради поупорната инфлација која што беше посилната економија, може да има одлевање на капиталот од Европа во САД, а со тек на времето да значи и поголеми трошоци на финансирање. Понатаму тука би го спомнала доларот, сега тука малце има две гледишта.
Доларот знаеме дека спаѓа во оние сигурни засолништа или safe haven, како ги нарекуваме, кои што во услови на кризи, па сега ситуација нели на војна, заедно со златото, обично се зголемува побарувачката и автоматски на тоа се зголемува и цената на доларот. Доколку се случи такво сценарио, нормално дека тоа ќе значи за Европа поголеми трошоци кои што се деноминирани во евра, дали по основ на увоз, кредити, цената на нафтата е фактурирана во долари. Меѓутоа сега малце деновиве гледаме различна ситуација од таа, дека доларот и слабе. Која е причината? Може би е тоа што ова е малце нестабилна политика и изјави на председателот. Дури во една изјава прочитав дека вели председателот дека на него му одговара послабиот долар, бидејќи на таков начин ќе го зголеми извозот од САД. Меѓутоа и во таа ситуација повторно Европа има проблем, затоа што доколку е доларот послаб во однос на еврото, конкурентноста на европските производи на странските пазари ќе биде помала. И тука веќе Европската централна банка ќе мора да најде некое решение, едно од тие решение е намалување на каматните стапки, што е контрадикторно со Колку има сега Европската централна банка реално простор за маневр за намалување на каматните стапки во ваква ситуација? Најпрво, значи, како што и на почетокот нели кажав, самата монетарна политика не може да го реши овој проблем кога станува збор за инфлација која што е поттикната од страната на понудата. Значи не може да го реши само каматните стапки, не може да и реално нема ни простор, веројатно. За разлика ако направиме компарација со претходната инфлација што беше, тогаш каматните стапки беа многу ниски. Имаше поголем простор за да ги зголемуваат колку што има сега. Дополнително е тоа, значи што го кажав, дека не може монетарната политика целосно да ја намали инфлацијата и сега ќе ја задржи каматната стапка референтна околу 2,15 колку е во моментот значи на тоа ниво. Значи нема да го има она планирано намалување како што беше пред да се случи кризата и секако помош од фискалната политика. И доаѓаме до клучното прашање. Ако централните банки не можат со зголемување на каматните стапки да ја контролираат инфлацијата, односно дивењето на цените, кој би бил тогаш одговорот за можен раст на цените до небо? Во моментот, значи, задржување на каматните стапки колку што се и дополнителна помош од страната на фискалната политика, меѓутоа и таа мора да биде ограничена и во Европа и кај нас, така и од ММФ сугерираат, бидејќи дополнително тоа може да значи товар на буџетот и автоматски зголемување на инфлацијата. Во моментот се носат одлуки како што се случува ситуацијата. Меѓутоа, кај Европа проблемот е можеби малце да се гледа подолгорочно, а тоа е енергетската зависност. Да, дали Европа е поранлива и од САД, генерално поради таа економска, односно енергетска зависност, немањето на сопствени енергетски извори? Дали тоа прави Европската унија почувствителна и дали заради тоа ги слушаме оние повици од Брисел вчера што звучат алармантно дека европејците треба да се подготват за долготрajна економска и енергетска криза, дека ова нема да трае кусо и дека нема да биде безболно? На ваков тип на шок кој што е поттикнат од страната на понуда на енергенси, Европа е поранлива од САД, бидејќи САД имаат и свое производство. До пред војната во Украина, Европа увезуваше голем дел од гасот, дури 45% од Русија, пошто се намали тоа на некои 10 до 15%. Но тоа не значи дека стана енергетски понезависна, туку само се преусмери, направи некоја диверзификација, па увезува од Норвешка, од САД, од Катар. Дополнително во овој период се правеше напори да се вложи повеќе во обновливи извори на енергија, меѓутоа сепак овој шок покажа дека оваа транзиција не е толку брза, дека е поспора, бидејќи нели го осети шокот и значи дека во иднина ќе мора да повеќе вложи во сопствено домашно производство, во спротивно повторно ќе биде изложена на вакви идни шокови кои што за жал гледаме дека некако стануваат се по зачестени. И гледаме дека не ја научивме веројатно ни како Македонија, ниту како Европа лекцијата и од 2022, а не знам од некои претходни кризи. Кога доаѓаме до Македонија сега, конечно, дали во Македонија во овој момент може да зборуваме за увезена инфлација?
Така. Бидејќи гледаме дека и кај нас цените на нафтата се зголемени, или преку послабата побарувачка од Европската Унија? За каква природна инфлација зборуваме сега во моментов во Македонија? Сега во моментов, бидејќи ние сме премногу увозно зависни од енергенси, но и од храна, многу брзо повисоките цени се прелеваат кај нас и се соочуваме со така наречена увозна инфлација. Ние и мал трошок, пораст на цените, веднаш го чувствуваме преку повисоките трошоци на живот. Дополнително ќе биде проблем кај оние граѓани кои што имаат помали приходи, бидејќи поголем процент од своите приходи тие ги користат за храна и за основни потреби. Тука веќе не станува збор за економски проблем, туку станува збор и за социјален проблем. Вториот, да го кажам, ајде како канал или проблем, е преку кредитите и каматните стапки. Доколку Европската централна банка ги задржи каматните стапки на повисоко ниво или пак ги зголеми, ние немаме многу простор за маневар, затоа што ги следиме политиките на Европската централна банка. Дополнително, го немаме девизниот курс и како амортизер на надворешни шокови. Ќе подобјаснам на кратко што ова значи. Кај земји кои што имаат флексибилен режим на девизен курс, доколку дојде до надворешен шок, како што е сега пораст на цени на енергенси, ќе се смени курсот доаѓа прво до девалвација на валутата, тоа е негативно, меѓутоа од друга страна пак извозот се зголемува и на таков начин се амортизира шокот. Кај нас таква ситуација е невозможна поради фиксниот курс. Од друга страна, инфлацијата во еврозоната лесно се пренесува кај нас и преку курсот, и преку увозот, и преку каматните стапки. Третиот канал кој што би го спомнала е преку извозот. Ние сме многу извозно ориентирани кон земјите од Европската Унија, пред се кон Германија. Тоа е добро и ни дава стабилност. Меѓутоа, ние сме премногу зависни од состојбата во овој регион. Германската економија е силна економија со силна индустрија, меѓутоа за таа индустрија се потребни енергенси. Ако дојде до пораст на енергенсите, ако се зголемуваат трошоците, автоматски на тоа може да дојде до слабење на економијата и до помала побарувачка на увозни производи, што ќе значи за нас товар, односно проблем на нашиот извозен сектор, ќе се намали извозот кон Германија. И во ситуација каква што ја опишувате, ако државата сака да реагира превентивно, односно да се соочи со ситуацијата, кои би биле најразумните краткорочни мерки во услови на ваква неизвестност? Што треба државата да направи, а што никако не смее да прави ако сакаме да избегнеме скап популизам и уште поголем притисок врз буџетот? Вака, првата ситуација е повторно монетарната политика. Меѓутоа, таа и кај нас, како што спомнавме и САД и Европа, не може целосно да го реши проблемот со пораст на каматните стапки, да не се повторуваме, бидејќи станува збор за инфлација која што е поттикната од страната на понудата. Значи, во моментот ќе ја задржи каматната стапка како што е референтна, значи нема да ја намалува како што се планираше пред да се случи војната, и дополнителна помош од страната на фискалната политика. Меѓутоа, она што се препораки и од ММФ, таа да биде таргетирана, да не биде општа, бидејќи на таков начин ќе значи дополнителен товар на буџетот. Конкретно што би значило ова што го зборувате? Доколку премногу се даде фискална поддршка, нормално дека се тие средства од буџетот. А ние кога го земеме анализа на фискалната политика, каква ни е состојбата, ние имаме јавен долг некаде околу 60, можеби нешто плюс проценти од бруто домашниот производ и буџетски дефицит проектиран околу 3,5% од БДП. Ако ги споредиме со мастришките критериуми, јавниот долг ни е на горна граница, а буџетскиот дефицит е малку и повеќе од тоа, што значи фискалниот простор кој што ние го имаме за поддршка е малце ограничен. Ако се прават нормално нови задолжувања, па доаѓа до помало доверба кај инвеститори, повисоки каматни стапки, што значи дека фискалната политика треба да биде насочена, таргетирана таму каде што треба. Ако и кон најранливата група на граѓани,
координација помеѓу институциите и бизнес секторот и таму да биде таргетирана, да се даде помош тогаш кога ќе биде потребно. Дали сметате дека Македонија денес има доволно економски и институционален капацитет не само да преживее нов надворешен шок, туку и да реагира навреме и подобро отколку во некои претходни кризи? Го кажав делот за фискалната политика. За монетарната политика, тука сметам дека сме во стабилна ситуација, затоа што финансискиот систем е стабилен, банкарскиот сектор исто така, има стапка на адекватност на капиталот која што е дури повисока од она што го бараат базелските стандарди, стапката на нефункционални кредити е ниска, ликвиден и профитабилен. И она што е позитивен сигнал е тоа што во овој период немаше голем одлив на депозити од страната на граѓаните, што потврдува дека ние имаме доверба во банкарскиот сектор. Што не прави генерално како македонска економија пожилави и поотпорни на секоја криза. Така, банкарскиот сектор, значи монетарната политика. И второ што е исто така што умирува фактот е дека девизните резерви ни се на соодветно ниво за да може да го одбранат девизниот курс на денарот во однос на еврото, што значи дека тука не би требало да се ствара паника во смисла да ги разменуваме денарите нели за евра или за некоја друга валута, бидејќи на таков начин правиме притисок на девизните резерви и дополнителни интервенции на Централната банка во насока на одбрана на курсот. Сепак, ако оваа криза потрае, нема најави дека ќе заврши скоро, кога го очекувате главниот удар, односно кога најреално и највидливо ќе се почувствува во Македонија, односно како тоа ќе го почувствува едно просечно македонско семејство во секојдневниот живот, преку цената на горивото, преку цената на храната, ратите за кредити, сметките. Многу е битно на ниво на државата да не се анализира само порастот на цените. Секако порастот на цените, како што кажав, дека највеќе го почувствуваат оние кои што имаат најниски помали приходи, бидејќи поголем процент од нивниот приход оди за храна, за сметки, тука спаѓа и струјата. Многу е битно да се прави анализа и на финансиската ранливост на домаќинствата. Тоа не значи само колку тие ќе ги издржат повисоките цени, туку колку ќе можат да ги отплатат ратите по основ на кредитите. Сега, од таа причина, како граѓани, она што ние би требало сега да го правиме е прво рационално однесување во поглед на трошењето, значи да не се ствара таа паника како за време на пандемијата, бидејќи со самите инфлаторни очекувања ние зголемуваме инфлацијата и кога станува збор за задолжувањето, исто така внимателно. Не зборам да нема задолжување и земање на кредити. Напротив, кредитирањето, потрошувачката се клучни за движење на една економија. Меѓутоа, треба да има информираност, односно да следиме како ќе се движат каматните стапки, за да не значи тоа дополнително опсоварување за нас. Не. Значи сега дека ќе се задржи таа како што е во моментот референтна каматна стапка, нема да се намалува како што се очекуваше дека ќе се намалува во иднина доколку не се случеше кризата, што значи дека треба да ги следиме каматните стапки за да не се доведеме во проблем да не може да си ги отплатиме обврските по основ на кредитите. Што во ваква ситуација очекувате конкретно да ве прашам во однос на цената на недвижностите во Македонија? Гледаме дека цените на становите и натаму растат, имавме значителен раст и во последниот квартал од минатата година и по секој надворешен шок имаше значителен скок на цената на недвижностите во Македонија. Дали мислите дека тоа ќе се случи и овој пат или сценариото ќе биде различно? Не е исклучено да се случи и овој пат, бидејќи цените на недвижностите секогаш во низ историјата ако погледнеме реагира на различни шокови, така да може бидејќи во услови на страф инфлација луѓето исто така како некое сигурно за солиште ги сметаат и недвижностите или? Да, значи прават и диверзификација по нормално дека најголем страф е кога се вложува во поризични инвестиции како што се акциите, затоа го гледаме овој турбулентен период, турбуленциите на берзите. Значи спаѓаат недвижностите во да кажеме сигурни инвестиции за разлика од акциите, ако ги спомнам. Меѓутоа секако тука и златото, тука го гледаме и доларот. Сега и кај златото видовме малце разлика од она традиционално движење во услови на криза. Обично цената на златото тогаш расте, бидејќи и тоа safe haven.
Сега гледаме малце намалување на цената на златото, што може да се толкува на различни начини. Тоа е ликвидно средство, при недостиг на ликвидност инвеститорите го продаваат. Меѓутоа, тука се малци повисоките каматни стапки кои што се сега во САД, поради инфлацијата, а и државните обврзници на САД се сметаат како сигурна инвестиција, така да можеби тоа е причина што златото опаѓа. Инаку во однос на цената на становите, да, не е исклучено да има пораст на цените. Што би значило оваа криза за бизнисот на малите и средни компании, кои исто така се еден од столбовите на македонската економија, заедно со големите компании и со силниот банкарски сектор? Имаме информации дека годишно во Македонија згаснуваат околу неколку илјади, меѓу 4-5 илјади компании. Дали сега бројот на компании што нема да ја издржат оваа криза ќе биде значително поголем? Вака, најпрво компаниите во моментот нормално дека ќе бидат погодени од повисоките трошоци на енергенсите, а потоа повисоките трошоци на енергенсите се прелеваат и врз останатите трошоци, цени, суровини и она се што го користат за производство. Тие тоа ќе го вградат во повисоките продажни цени. Сега, битно е дали и сите ќе може да го вградат во повисоки продажни цени, бидејќи тука е битна и еластичноста на побарувачката. Значи, дали ќе може да ги зголемат цените, зависи за какова компанија станува збор, што произведува, што продава. Во овој период, она што е најважно за компаниите е да направат анализа на нивната ликвидност, односно да не се подпираат само да анализираат добивката, туку и нивната готовина, односно кеш флоу. Затоа што таа е повеќе од кога потребно е да се води сметка за готовината, особено во вакви услови на неизвестност. И да прават сценарија. Значи, сценарија и прогнози, како што ние правиме на ниво на држава, на ниво на економија, ги правевме тие позитивно, оптимистичко, песимистичко сценарио. Значи, тие да си прават сценарија што доколку трошоците се зголемат за енергенси, што доколку продажбата опадне, затоа што на таков начин ќе може да бидат пофлексибилни и поотпорни на неизвестност, односно на иднината која што нас ни е неизвестна. Во секој случај следува година, односно период полн со предизвици на економски план. Веројатно сите граѓани тоа ќе го чувствуваат со намалување на нивната куповна моќ. Кој би бил советот за крај? Секој да си направи своја сметка и да биде внимателен. Секој да си направи своја сметка и да биде внимателен и со задолжувањата и со трошењата, значи да не се ствара паника, бидејќи паниката некогаш економијата повеќе зависи не од реалната ситуација, него од тоа како се однесуваат луѓето. Некогаш самото панично и нерационално однесување може да направи поголем проблем отколку што е навистина и реалниот проблем. Весна Георгиева Свртинов, ви благодарам многу за гостувањето во денешното издание да си кажеме. Благодарам на поканата. Почитувани, вам ви благодарам за вниманието со кое не следите. Останете на Телма и имајте убав ден.